Црвените ленти и ножиците за државата се поважни од децата со аутизам, кажаа на прес штипските социјалдемократи. Пред само три недели, министерот Спасов во Штип помпезно го отвори Центарот за аутистични деца, но оттогаш досега вратата е постојано затворена, рекоа од СДСМ. Децата со аутизам од цела Источна Македонија и понатаму се незгрижени и без соодветна стручна едукација, која им е неопходна за нивна социјализација и вклучување во секојдневниот систем на живеење. Очигледно за Никола Груевски сѐ е гол популизам, со кој власта предизборно сака да манипулира со одредена категорија на граѓани на која им е потребна искрена помош. Поради ова, од СДСМ побараа директни и конкретни одговори. Зошто не работи Центарот за аутизам во Штип само три недели по отварањето? Дали не е обезбеден кадар со соодветна стручна подготовка и затоа центарот не може да функционира? Имате ли мирна совест после оваа манипулација? Ќе понесете ли одговорност? Инаку во Центарот за аутизам во Штип треба да бидат згрижени девет дечиња од Штип и Карбинци, а намерата е во иднина истиот да прерасне во регионален.